Почитувани сограѓани, неспособноста на градоначалникот Борче Јовчевски и ВМРО-ДПМНЕ стана опасна по здравјето на прилепчани. Со месеци наназад, чад од запалени материјали ги труе граѓаните на Прилеп. И сето тоа се случува во централното градско подрачје пред очите на градоначалникот и инспекциските служби од локалната самоуправа. Наместо брза и ефикасна реакција за што побрзо решавање на проблемот, кој е од животно значење за жителите на градот и поблиските населени места, градоначалникот и надлежните општински служби ја замајуваат јавноста со бесмислени алиби соопштенија. Состојбата со загадувањето на амбиенталниот воздух станува алармантна. На Прилеп му се случува еколошка и здравствена катастрофа, за што најдобра потврда се сведоштвата на жителите на Корзо, Бончејца, Сточен пазар и другите урбани заедници. По кој знае кој пат Јовчевски покажа дека не само што не знае да ги решава проблемите на граѓаните, туку не е способен ниту да им овозможи уставно гарантирано право на здрава животна средина. Градоначалник Јовчевски, ослободете се од вашиот страв дека целиот свет работи во корист на вашата штета и дека никој не сака да ги виде вашите достигнувања. Повеќе од 700 дена сте татко на градот. И редно е конечно нешто да сработите и да ја оправдате високата плата која ја земате. Ако не сте кадарен да го откриете и да го санкционирате сторителот кој го загрозува здравјето и животите на прилепчани, а не сте, тогаш побарајте помош од оние кои тоа го можат. Сега, на половина од вашиот мандат, е вистинскиот момент да поднесете оставка од градоначалничката функција. Граѓаните на Прилеп ќе знаат тоа да го ценат и ќе ви бидат бескрајно благодарни. Миризбата се чувствува подолг период, повеќе години. Ние во центар живееме, посебно кога дува јужен ветар, не се спија навечер. Во летен период кога се отворени прозорите. Треба да се нагласи дека пожелно е кога се врши увид на овај дел од страна на инспекторите, да бидат присутни и граѓаните кои што живеат во близина тука и советници од локалната самоуправа. Апелираме овај проблем да се реши, затоа што е штетен по здравјето на граѓаните. Продолжува да се чувствува миризбата од ова место овдека. Апелираме до началникот да се преземе некои работи. Тоа е тоа, сето миризба невидена е. Смрди корни.